Доктор, добро вечер. Уште еден ден до поднесувањето на листите за пратеници, пошто од четврток официјално почнува кампањата за председателските избори, а според изборните правила, кои ретко кои ги почитува, претендентите за пратеници ќе треба да се стишат некаде од 7 до 18 април, кога почнува нивниот дел од кампањата. Дел од партиите ги објавија и изборните програми. Вечерва во топ тема. За дел од позициите и политиките на СДСМ во надворешната политика и во клучните реформски области кои се бараат од и во Европската агента. СДСМ предизборно зацрта. Завршени преговори до 2028-та, а членство во ЕУ до 2030-та година. Како до таа цел со досега не совладаното двотретинско мнозинство? Како до реформирање на судството и администрацијата? Кои се и кои црвени линии постизборно ќе треба да ги заборави за да се формира влада? Ова се трите тематски целини за кои што вечерва во топ тема дебатираме со Бојан Маричик, прв вице-премиер и секретар за меѓународни односи на СДСМ. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. И Стефан Андоновски, во моментов на функција дополнителен заменик министер во Министерството за информатичко општество и администрација и исто така секретар за меѓународни односи на ВМРО-ДПМНЕ. Добро вечер за вас. И подсетување ни за гледачите, а и за оние што ја следат пред кампањата. Ова е своевидно предизборно загревање. Минатата недела во поразличен состав, но на истите три теми со фокус кон она што беше објавено како предизборна програма на СДСМ, вечерва главниот фокус кон она што го објави како своја заложба и програма Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Иако е своевидно предизборно загревање за дебатите кои што допрва ќе следуваат од 18-ти натаму, тајмер нема како во изборните соочувања, но во очекување на проактивна дискусија. Господине Маричич, би почнал со вас. Завршени преговори до 2028 година, а членство во Европската унија до 2030 година. Тоа е, би рекол, една од централните поенти во однос на евроинтегративните процеси. Колку е тоа реално со оглед на фактот што поради немање консензус за уставните измени, практично преговарачкиот процес застана на половина пат или да бидам, ајде малку попрецизен сликовито, после првото скалило. Добро, ова е сосема реална и достижна цел, доколку не ги изгубиме наредните 4 години. Доколку не се трудиме да ги вратиме работите назад, да преговараме повторно со Бугарија, туку да се фокусираме на преговори со Европската Унија. И граѓаните ќе имаат една едноставна дилема меѓу нив. Дали сакаме во наредните 4 години да преговараме повторно со Бугарија или сакаме да продолжиме да преговараме со Европската Унија? Ние нудиме да продолжиме да преговараме со Европската Унија. Имено, ги направивме сите предуслови за почеток на преговорите. Во еден тежок процес дојдовме до компромисот со Бугарија. Имаме усвоена преговарачка рамка која ги заштитува нашите национални интереси, македонскиот јазик, неговиот статус и единствен услов за продолжување на преговорите, уставните измени, а сите други прашања ги трнавме надвор од преговарачката рамка и надвор од преговарачкиот процес, ставајќи ги на билатерално поле каде што треба да ги решаваме со Бугарија. Доколку по завршениот скрининг, 15 месеци, успешно оценет, пофален од сите, завршен и веќе сме ги добиле двата извештаи за првиот кластер и за вториот кластер, значи за темелни вредности и внатрешен пазар. Она што ни следува е комплетирање на преговарачките групи по изборите, планот за раст го веќе спроведуваме или работиме на негово спроведување. И се е тоа достижно во 4 години да се заклучат преговорите до 2028, ако ги искористиме сите капацитети. Нам ни треба обновен консензус за Европска Унија. Затоа е битно ВМРО-ДПМНЕ. Како обновен? Ние воопшто го немавме. Па затоа велам. Ни треба обновен консензус. Од она што вие го говорите како план, ќе се обидам прво низ неколку прашања, потоа оставам простор за дебата меѓу вас.
од она што вие го предочувате како предмалку го предочевте како план, верувам дека во програмата ќе биде подетално опишено и разработено, и динамиката на изборите покажува дека токму заради тоа немање консензус околу уставните измени, ние сме веќе од прилика со завршувањето на изборите, па роковите за формирање на влада, значи ние сме најмалку во минус 6 месеци, а најмногу можеме да бидеме со оглед и на изборите во кои што се случуваат во Европскиот парламент, изборот на Европската комисија, најмногу во минус до 12 месеци со она втора скала, односно отварање на првите класти. И ние би биле најсрекни оваа тема да беше до сега завршена. Е, затоа ја предложивме пред 2 години. И затоа работевме на тоа и работевме на убедување на опозицијата да ние овие избори бидат растоварени од тој притисок. Затоа фактичката состојба ја побива тезата на ВМРО-ДПМН дека овие избори не се за нашето идно членство во Европската унија. Напротив, овие избори се токму за тоа, затоа што како што сами рековте, додека Босна и Херцеговина добива преговори или одлука за преговори, додека Украина и Молдавија добиваат преговори, веќе го почнуваат скринингот. Тие треба да усвојат за некој месец преговарачката рамка, уште во оваа комисија. Сите се движат напред, ние решивме, заради наетот на ВМРО-ДПМН, да стоиме во место. Во меѓувреме пукна како меурот за пуница сите оние тези, дека ќе имало некаква бугаризација, дека идентитетот не е загрозен, германскиот Бундестаг потврди дека не е, потпишавме договор. Имате можност за тоа да разговарате само околу консензусот. Нам значи... не е необходно, зашто консензусот не е само за уставните измени, Боби. Консензусот е за многу прашања поврзани со сите патокази, реформи, и во јавната администрација, и во владењето на правото, и во економијата. И ние ако немаме решено... Но и вие подеднакво го знаевте тоа, кога во јули отидовте на првата меѓувладина конференција, и тогаш моето прашање таму до премиерот Ковачевски беше, дојдовте во услови на немање на национален консензус, ќе се вратите исто така во такви услови, кои се следните чекори. Одговорност е на секој пратеник, на секоја политичка партија да го поддржи овој процес, не даде резултат. Значи, затоа мојата интервенција во вашиот вовет ќе ја завршам со повторување на прашањето. Што сега ве крепи, кога веќе се доцни во процесот, заради немање консензус или тоа што ВМРО-ДПМН го нарекува киднапирање на процесот од ваша страна, дека сега по изборите би било поинаку со оваа нова агента, 2028, 2030, бидејќи, нема да навлегувам во анкетите и калкулациите, математички е тешко една партија да го освои, да ги освои 80 места и да може комотно да си ја тера својата политика, било вашата, било она што го најави ВМРО. Проевропските партии ќе формираат новата влада, СДСМ ќе биде столбна таа влада, и после тоа мислам дека веќе нема да има никој аргумент зашто би ја кочил собствената држава во наредните 4 години. Политиката на активна блокада пропадна со новиот деловник во собранието и време е да го обновиме консензусот за ЕУ и да се вгради и опозицијата во овој процес, затоа што опозицијата има неминовен дел во него, а мнозинството од граѓаните сакаат во ЕУ. И тоа нас не крепи, таа желба на повеќето граѓани да ја видат Македонија во Европската унија. Андоровски, минатата недела во друг формат, но овдека дебатиравме за тоа кои се во основа принципите на ВМРО-ДПМН и колку за подсетување на гледачите. Одложени уставни измени, идентитетски гаранции од Европската комисија, гаранции за процес без билатерализација. Како од таа перспектива, од перспектива на ставовите кои предходно ги застапувате, гледате сега на, еве, ајде да ја наречам, новата рамка која што ја проектира СДСМ, 2028-2030. За да можеме да анализираме сегашната програма на СДСМ, мислам дека би требало да се вратиме на претходната програма и да видиме што постигна во овој 4 годишен мандат, затоа што е скоро цел овој 4 годишен мандат, без 1 месец. И така, јас анализирајќи, сфатив дека 7 години од владењето на ДУИ на СДСМ, ние сме подалеко од Европската унија од што сме биле во 2017 година. И ќе ви кажам зошто, затоа што на нивната страница 13, например, се вели дека до 2024 година ќе отворат 80% поглавијата за интеграција во ЕУ.
Втора точка, европските фондови ќе обезбедат 2,5 милиарди евра за Македонија, повеќе пари за справување со корона криза и македонската економија. Трета точка, ќе обезбедат европски пари за развој на Преспа. Потоа на 245-та страна, па не видов некои реформи во Преспа. Ќе отворат 6 нови гранични премини со соседите со цел да овозможат полесна комуникација на пограничните места, и тоа Стрезимир, Стелица, Мајден, Промах и Маркова нога, Клепало. Или па на 259-та страна ќе направат реформа во правосудството, реформа на јавна администрација, реформа во безбедносни служби, борба против организиран криминал и така натаму и така натаму. Поентата која ми е? Денеска знаеме дека треба да вратиме нови повеќе од 2 милиони евра од европските фондови. Знаеме дека немаме отворено ниту половина поглавија, знаеме како започнеме да отвораме поглавија, тогаш прво со што ќе се соочиме токму со оваа реформа на јавната администрација, кај што во цел претходен извештај на Европската комисија ви имате или стагнација или уназадување во некој дел, затоа што единственото што ги имаат направено овие 5 години е што донесо една стратегија за реформа на јавната администрација од која што нема реализирано ни една запирка, не па да има една страна реализирано, или пак да видиме дали има отворено некој граничен премин или некоја реализација. СДСМ влегува во овие избори со својот памфлет, наречен програма, и ќе се мерат нивните ветувања во врска со реализацијата која што имат направено во претходниот мандат. А од ова што ви го кажувам јас, но многу повеќе од оно што граѓаните следат, забележливо е дека СДСМ нема резултати. И кога немате резултати, многу е лесно ветувате било што. Тие можат да ветат, ако ветиле дека до 2024 година ќе отворат 80% од поглавијата, не би се чудал дека во новата програма ќе напишат дека до 2028 ние ќе станеме земја членка на Европската унија. Дека ќе обезбедат наместо 2,5 милиарди евра пари за Македонија, дека ќе обезбедат 10 милиарди евра за Македонија. И тие можат да пишуваат што сакаат, и затоа и пишуваат. Знаете, две промоции има на програмата. Едната кога ветува еден дел од проектите и беше забавно, околу 700 милиони евра веле за земјоделците, за европско земјоделство. Две недели потоа, а една лела по промоцијата на програмата на ВМРО-ДПМНЕ, кога видоа дека нашата сума е 800 милиони евра, тие отидоа подалеку, 850 милиони евра. И очекувам дека тоа ќе го прават и понатаму, дека со тоа што го кажаа првиот пат ќе го дуплираат, триплираат, затоа што човек што губи може да вети што сака. Поентата е дека мораме да бидеме конзистентни во ставовите. А ВМРО-ДПМН е конзистентен од почетокот на предлагањето на овие мерки, на предлагањето на активностите и на стратегијата кон Европската унија. Затоа што председателот на ВМРО-ДПМН, кога првпат се спомена донесувањето на тој француски предлог кој што беше прифатен од Бугарија, се вложи и себе и тимот на ВМРО-ДПМН да учествува во тие разговори, да помогне на владата и во собранието, но беше одбиен. За потоа да предложиме три начини на разрешување на проблемот. Едниот начин беше предлогот по примерот на преамбулата на Хрватскиот устав, кој што првпат за волја на вистината беше споменат од Бојар Османи. Втората алтернатива е да ги одложиме уставните промени се до моментот на влегување на Македонија во Европската унија. И третото е пакетот на решенија кој што ќе значи гарантирање дека процесот на европеизација на Македонија и на влегување во Европската унија нема да биде билатерален процес, да им удоволуваме на бугарите во текот на преговорите. Бевме одбиени и за жал владата се удри во ѕид и во таа состојба сме денеска. Поведете. Многу работи се кажа, а мене ми е драго што ќе зборуваме за програмата на СДСМ, само бидејќи ВМРО нема програма и има некој... За програмата на ВМРО зборувавме минатата недела, да. Имавте и вие партиски представник. Делот да. За ставовите, веројатно, ќе мораме да ги допреме и вечер. Не е проблем. Јас само сакам заради јавноста да објаснам некој од работите што ги прочита Стефан. Дилот е ваш, јас ќе се обидам само да модерирам, што помалку да интервенирам, и ако имам забелешки и кон едниот и кон другиот. Драго ми е што ги изнесе некој од темите, за да можеме да кажеме што е остварено. Еве, например, да ги отвориме половина или 80% од поглавијата до 24-та. Нашиот план, доколку не беше блокадата од ВМРО-ДПМН така и ке беше и ке се оствареше, ние во 22-та требаше да ги решиме уставните измени, најдоцна 23-та, и сега веќе, знаете дека имаше можност уште во декември месец да се отвори целиот прв кластер, доколку беа завршените обврски. А доколку го отворевме првиот кластер, веќе немаше да има пречка, бидејќи имаме извештај за вториот, и за вториот кластер веднаш да биде отворен, кој што веќе дава околу 20-ти на поглавја. И тоа е од прилика тоа што е ветено таму. Значи, тоа не е нереално очекување, но она што не го предвидовме е активната блокада на собствената држава од ВМРО-ДПМН. И ние исто да го кажуваме сега, дека е возможно до 28 да ги завршиме преговорите, ако ВМРО-ДПМН прекине да блокира собствената држава. Во однос на Преспанскиот регион, драго ми е што го отворивте тоа.
Европската Унија во договор со владата или во разговор со владата отвори една програма што се вика EU for Преспа или Европската Унија за Преспа, која што изнесува 40 милиони евра и веќе првите повици се отворени и веќе се аплицирани и добиени проектите. Еден од проектите во овој дел е и школото во Љубојно, која што представува еден споменик на првиот час по македонски јазик кој што се одржал. Така што имаме што да кажем. За земјоделие, мене ми е многу драго што кажавме. Првата ИПАРТ и втората ИПАРТ програма ја одсликуваат јасно разликата меѓу ВМРО и СДСМ. Првата ИПАРТ програма е спроведувана целосно во време на ВМРО ДПМН и сме вратиле скоро половина. Значи, едно 50 милиони евра имаме или 30 имаме вратено, меѓутоа околу половина. Втората ИПАРТ програма е спроведувана во време на СДСМ, во најголем дел од тоа време бил актуелниот министр Николовски министр. Имплементацијата е 98%. Значи, скоро целосно. И заради таа имплементација од 98% ние сме наградени со дополнителни средства изголемување за околу половина од она што сме го имале сега и наредната ИПАРТ 3 ќе биде зголемена за Северна Македонија. Тоа само покажува дека сегде имаме резултати. И дека тоа што сегде имаме резултати ни дава за право да кажеме дека доколку ВМРО ДПМН се вразуми, можеме да ги завршиме преговорите до 28 година и можеме да се надеваме на членство од 30 година. Затоа што знаев дека ова ќе биде коментарот, намерно оставив да докаже Бојан, лажеа дека почнале преговори, затоа што во програмата на ССМ на страна 262 велат дека ги започнале преговорите, но исто така лажеа во целиот овој мандат дека тие треба да ги внесат бугарите во уставот дека тоа е барање и така натаму, но тоа не го кажа во програмата, затоа што во програмата во 2020 година во вашиот план како што велите, во ниеден момент не зборувате дека вие ќе го отворите уставот, ќе ги внесете бугарите во уставот и дека тоа ќе биде нашиот предуслов за почеток на преговорите, напротив, велите дека преговорите се веќе започнати. Боби, дали сме ги почнале преговорите, што мислите? Се сликавте во преспа. Може ли Боби да го прашам? Би сакал да завршам со анализата на вашата програма, ако промената на кривичниот законник значи паѓање на 20 кривични предмети за висока корупција и криминал, тоа е Европска Унија, таму не ве блокиравме, слободно го променивте, но тоа не беше барање, тоа не беше барање на Европската Унија, тоа беше барање токму на вашите коалициони партнери. Ние не ве блокиравме, еве враќате, велите не сте враќале во земјоделие, но враќате од Erasmus Plus програмата. Ако тоа од ваше време, европейци, знаете дека е времето на ВМРовскиот директор. Внимавајте со коментарите, зошто вашиот директор од вашето време кажува дека вашиот сегашен национален координатор од ваше во време е оној кој што треба да се обвини за ова. Не, и човекот на кој што вие му бивте личен советник, господинот Заев, е споменат како еден од факторите зошто денеска треба да се враќаат европски пари кон Европската Унија. Знаете што не забележав во вестите? Не забележав во вестите, а сакав, се надевав дека ќе забележам. Да видиме каде е одговорноста за враќањето на 2,2 милиони евра. Дали ќе има кривична одговорност за господинот Заев, за господијата Димова ако треба, или за господијата Старова која што е вие национален координатор во моментот, или па за директорот во времето на ВМРО ДПМН. Не знам, не е ни важно. Но вие знаете што е проблемот? Што вие сакате да заборавите се што правите, да зборувате со флоскули тука пред македонската јавност и да се надевате дека ви верува. Може ли би дека и двајцата ги следите процесите да бидете малку покоректни и да ги споменувате фактите и тие што не сакате да ги споменете? А значи во овој момент, според изјавата на директорот на агенцијата, заради истрага во обвинителството која што се спроведува не може да се соопштат посебни детали и да не заборавиме дека со ова не сакам да го минимизирам штетата која што е направена, бидејќи тука се вклучени или партнери од други земји, меѓутоа да не го заборавиме и фактот дека Македонија била предмети на санкции од страна на ОЛАФ и суспензија. Овој пат тоа не е направено само заради тоа што пријавата за оваа малверзација потекнува токму од националното тело. Мислам, ги знаете фактите, рачениця, ве молам затоа што да бев лично вклучен во овој процес, да добив корект. И опомени за тужби во тоа време, затоа што сум обвинувал без соодветна документација и така натаму, јас бев еден од оние кој што однесе папка документи во седиштето на Европската комисија тука во Скопје и денеска, денот после
7 години од тоа или 6 години од тоа што се случи, конечно добиваме нека разрешница. Во тоа време поднесов и други документи, но гледам дека се уште не ја виделе светлината на денот. Се надам дека ќе видат околу тренирањето, магарења, сирења и така натаму. Ставете или на пак околу фито. Да кажат. Јас оставам бојан, знаете што е проблемот, што вие се занимавате со се, освен со институциите. А дојдете од внатре од дека ниту еден документ што сте го доставиле вие не е дел од сегашниот случај што мислам дека 80% од документите што ги имам доставени се да оставиме, но тоа за национални координатори од ваше време. Дали може да искоментирам околу францускиот предлог што го спомена Стефан неколку пати? Знаете, ВМРО-ДПМН имаше повеќе шанси да се вгради во тој процес и коректно е да го кажеме тоа. При првата посета на Кирил Петков во Скопје, тој имаше средба и со председателот на ВМРО-ДПМН Мицковски. На таа средба тој специјално отиде за да провери кој е ставот на ВМРО-ДПМН за уставните измени. Бидејќи од едно море на барања, непринципиелни на Бугарија, и барања кои што имаа врска и со идентитетот, и со јазикот, фусноти, звездички, на крајот, во текот на тие разговори, со помош на нашите сојузници и пријатели, и од ЕУ и надвор од ЕУ, дојдовме до една точка да зборуваме за малцински прашања, за вградување на бугарското малцинство во нашиот устав. И главното прашање на Петков тогаш до сите нас, сите партии, вклучувајќи ВМРО-ДПМН, беше дали имате нешто против уставните измени. Одговорот тогаш од ВМРО-ДПМН беше дека немаат ништо против доколку се заштити македонскиот јазик. Тоа беше и наша поедовна точка и не сакавме воопшто да разговараме за македонскиот јазик, додека не потврди Бугарија дека е тоа во ред со нив, не сакавме да ги продолжиме разговорите. Меѓутоа, од ВМРО-ДПМН дадо една лажна надеж на Бугарија. И до ден денес има нели тој пинг-понг со Каракачанов и со други политичари од таму, сликите со Ковачев, една припадност кон истото политичко семејство, сето тоа укажува на еден вид на и координација, но и комуникација. За жал, тогаш беше тој ставот. Кога започна процесот, ние понудивме ВМРО-ДПМН да биде дел од работните групи со владата на Кирил Петков. Не беше прифатено. Имавме разговори неколку пати и околу самиот француски предлог. Очекувањата и барањата на ВМРО-ДПМН не беа да влеземе во еден долгогодишен процес во кој што ќе бараме работи кои што видливо немаат подкрепа во реалноста и нема никогаш да се случат, за да влеземе во еден тунел во кој што бевме исто со Грција кога преговаравме бескрајно без никаков резултат. И ќе дојдам до крајот. Уставните измени. Исто така, во тој процес упативме покана до ВМРО-ДПМН, само тие не сакаат да учествуваат во работната група со своји експерти, па да збориме и за хрватски модел, и за оваков или онаков модел. Хрватскиот модел, инаку, во нашиот случај преведен, ќе значеше класификација на три категории на граѓани. Јас мислам дека ние секогаш... Добре, беше сепак само една алтернатива, но изнесовте детали од разговорите францускиот со предлог, па е, да само да заокружаме една реченица. Да. Францускиот предлог беше максимум што можеше да се извлече во преговорите со Бугарија. И секое враќање назад, бидете сигурни дека ќе не внесе во еден долгогодишен процес во кој што нема да добиеме подобра понуда. И јас знам дека е ВМРО-ДПМН е премногу високо се качи во овој процес и премногу далеко отиде со контрирањето, со оние мајци, не и така натаму. И знам дека е сега тешко да се вратиме назад и мора да измислуваме и одложени дејства и други сценарија. Но вистинскиот предизвик е да седнеме, да кажеме реално дека не можеме да издействуваме подобар предлог, затоа што тоа ќе значи враќање на процесот комплетно назад, отварање на идентитетските прашања повторно, отварање на македонскиот јазик како тема повторно, а сега е веќе тоа затворено и верификувано. Едноставно непотребни работи само затоа што, знаете, Клековски многу убаво кажа која беше тука. Вика, немаме ништо против, ништо спорно со уставните измени, немаме ништо против бугарите во уставот, немаме против преговорачката рамка, уште не доврши до крај да каже немаме храброст едноставно тоа да го признаеме. Добре, тоа е искрено вашето чеков, интерпретирање. Искрено очекував данас... човекот што има меѓународно искуство и образование да не влегува во матрицата на лажните вести кои што ги шири неговиот пресцентар.
Прво лажна е веста дека било какви коментари било сте можеле да знаете од средбата Петков со Мицковски дека се зборувало дека ние сме прифаќале нешто затоа што во јавност отворено сме кажале дека ние стоиме за ставот одложени уставни промени на денот кога Македонија ќе стане членка на Европската унија. Втора дезинформација која што ширите или класична лага е пресовите кои што ги државте за наводни фотографии од самитот во Букурешт помеѓу претседателката професорката Гордана Силјановска Давкова и претседателот на Христо Мицковски со Ковачев. Тоа беше втора дезинформација. И третата лажна вест е дека сте барале тимови од ВМРО-ДПМНЕ да бидат вклучени. Односно, ова е полуинформација, затоа што вие баравте од кога веќе го прифативте францускиот предлог. Или да подсетам, прво, вашиот председател, тогашен премиер, фамозно кажа дека едно не многу гласно на францускиот предлог, за потоа 48 часа каже едно фамозно да. Вашиот кандидат за председател, господинот Пендаровски, мислам дека и во ова студио, прво кажа дека тој не би прифатил никаква промена на уставот за внесување на бугарите во него, зашто има и вида, за потоа тука да кажува дека тоа е еден од авторите на францускиот предлог, кој што подразбира внесување на бугарите во уставот. На крајот на криштата се надам дека вие сте били еден од авторите на програмата 2020, зошто не сте напишале дека ќе го промените уставот за да ги внесете бугарите во него, туку сте дозволиле да ги излажете македонските граѓани. Четврти, пети пат, не знам колку пати бројам веќе тука. Што се однесува до позицијата на ВМРО-ДПМНЕ. Одложено дејство е наш став конзистентно од првиот ден кога вие прифативте да тоа биде сега промена на уставот и никој да не ви гарантира дека Бугарија нема да ви се меша во внатрешните работи во текот на преговорите. Ако вие дозволевте да ние се вклучиме во процесот пред да го прифатите францускиот предлог, тој денеска можеби ќе имавме подобро решение. Или денеска немаше да имаме решение. Или денеска можеби немаше да имаме решение, но не е крајот на светот, Бојан, затоа што во Бугарија се случуваат тектонски пораметувања политички, а вие правите промени без дома да се реформирате. Вие правите промени без да се подготвени, без да сте подготвени да преговарат. Сте земале обврски пред Европската унија, треба да враќате средства сега затоа што не имате испорачано и по програми кои што се однесуваат токму на реформи на внатрешните состојби. Поентата која е дека ние имаме конзистентен став. Ние имаме конзистентен став. Вие не сте обезбедили никакви милиарди евра од растот. Тој раст е план за целиот Западен Балкан на Европската комисија. Не е план затоа што вие сте заменик премиер или затоа што ова влада притискаше дека ни треба повеќе, пред членство. Затоа што Европската унија дека има стратешка цел да помогне на овој регион. Да помага и на Србија, и на Косово, и на Босна и Херцеговина, и на Македонија. Таа стратешка цел е резултат на напорите. Вие стратегијата на чекање, вашата стратегија на чекање е погубна стратегија. Нашата тоа е стратегија што треба на заштита на националните права на македонците. Вашата ништо не заштити. Не може се да дадете Бојан и да очекувате кога заштитивте во 11 години вашето владење никогаш не било позагрозен нашиот идентитет. Кога ми зборувате за вашите сегашни коалиционни партнери? 11 години. За Нова и Смајловска старова ми зборувате. За вашиот национален партнер. Ваш пратеник беше, па немојте така се откажувате од вашите луѓе во вашиот тим, така што ако на тој начин сметате, ето таа беше дел од структурата на ВМРО-ДПМНЕ време. За таков профил на луѓе. А не, вие сте биле, јас и тогаш сум бил со вас на дебата во тоа ВМРО-ДПМНЕ. Како не сум бил? Со Муцунски сум бил, со Александар сум бил. Владко Ѓурчев од 97 ни раскажува приказки уште со вас. Па немојте вие немате. Владко Ѓурчев не потпиша дека треба Гоце Делчев да го дадеме како бугарски. Владко Ѓурчев ништо нема потпишано во животот, тоа да не се секирате. Една работа нема решено ни он ни никој од вас, тоа е проблемот, што вашата стратегија е чекање. Губење на позициите Бојан, и од позициите. Вашата стратегија е да се надевате дека некој од небо ќе ви фрли се сеќаваш дека само за да потпишате некакви си договори. Се сеќавате во дека 2008 година. Кажа дека нема да отвориме преговори во 2018. Ние ги отворивме. Ние ги отворивме на 19 јули 22 година ги отворивме. Јас тоа се обидувам да ви објаснам. И кое поглавје го отворивте за јавна Го завршивме скринингот. А па тоа е отварање на поглавје. Тоа е отварање на преговорите. Тоа е неодминлив дел на преговарачкиот процес. Еве сега Украина го прави скринингот. Босна го прави скринингот. Значи они не отидоа. Украина преговара со Европската унија? Да, преговара. Како преговара? Вие како ги пропуштивте овие работи, не знам. Следите ли нешто што се случува? Ги следите ли самитите на ЕУ? Па немојте толку да ја подценувате собствената држава. Што преговаравте вие вака со Европската унија, многу ме интересира. Еве, кое поглавје, на пример, јавна администрација или па на пример правосудство и реформа на правосудство? Ја верувам дека разбирате повеќе од ова што говорите. Сигурен сум дека разбирате повеќе од ова што говорите. Скрининг процесот започна септември 22 година. Го завршивме во декември минатата година. Тоа е неодминлив дел од процесот. Без тој процес не може да се отворат поглавјата. Сега ги имаме извештаите за два кластери, ќе ги добиеме за сите шест. Врз основа на тие извештаи се прават преговарачките позиции и се отвараат
поглавијата. Значи не сме почнале преговори. Не бе сме почнале преговори на 19 јули 22 година. Чешкиот министер го објави тоа на телевизија, рече ги прогласувам преговорите за отворени со Северна Македонија. Не знам како ги пропуштив тоа овие важни епизоди. Очигледни се разликите да не ги вулгаризираме до безсвест фактите, работите и фактите, не можеме фактите, околу фактите да имаме преговарачкиот процес за Македонија се состои дека преговарачкиот процес почнува со скринингот, скринингот е завршен, во случајот проблемот на Македонија е тоа што има уште еден дополнителен услов, но гледаме дека и Албанија го немаше, но и се случи нешто друго, па добија од други причини вето. Очигледно тука не може да се согласите. Оно што Андоновски само накратко сакам, бидејќи фокусот е програмата на ставовите на СДСМ, велите конзистентност. Оно што ме збуни во последното објаснување минатата недела од страна на господинот Клековски беше ставот, немаме проблем со преговарачката рамка, тоа е од една страна, иако предходно таа постојано ја посочувавте како изворището на билатерализација. И вториот сегмент кој што ме интересира е дали зборовите ќе бараме од нашиот сосед да покаже репроцитет во почитувањето на човековите права споменувани предходно ќе останат или во она што ќе го видиме како текст на изборната програма ќе биде тоа што беше кажано на промецијата. Ќе очекуваме. Оти ќе бараме и ќе очекуваме, ќе се согласите е малку многу различно. Ајде да се задржам на двете алтернативи кои што ги нудиме како решение во програмата и кои што беа зборувани на промоцијата, ќе ги видите и во пишаниот текст. Кога ќе започне кампањата, се разбира. Првиот дел е оно што го предлагаме за одложени уставни реформи, односно одложени уставни измени, што ќе значат дека сме го заштитиле процесот на преговарање. Ние ќе преговараме со Европската унија, кога ќе ги завршиме преговорите при промената на уставот кој што секако треба да дојде за апроксимација на ЕУ законодавството во Македонија, во тој момент би го променили уставот, на тој начин ќе бидеме сигурни дека Европската унија нема да бара, односно Бугарија нема да бара од нас при процесот на пристапување кон Европската унија други непримерни билатерални барања. Во вториот дел она што го нудиме како пакет на решенија е трозначен. Од една страна ќе бараме гаранции од Европската унија, од нашите стратешки партнери пошироко, дека ни е гарантиран македонскиот национален идентитет, повеќе вековен јазик, развој, кодификација на тој јазик, јазикот од 18-тиот век, нашите херои, нашиот национален, севкупен национален културен идентитет, што ќе значи дека на тој начин ќе го заштитиме процесот од овие непримерни билатерални барања на Бугарија. Вториот дел се економско-социјалниот пакет, кој што ќе значат вистински видлив напредок за граѓаните. Милиарди и третиот аспект, Боен, вие кажувате за милиарди, трилиарди, никој не ги гледа луѓе работите во пракса. Не, точно, во преспа не верено вирано училишто да проведе. Вие измислувате милиарди евро, кој што никој нема да вија. Да, може ли ова се лаги импровизации? Много непримерно влегувате во мојот говор, јас ни еднаш не ви упаднав. Сам не ви личи на позицијата, што имате уште кратко. И третиот дел се за... Не, кратко уште мандатот. Ке видиме. И третиот дел кој што се однесува на ова што вие го прашавте, ние се уште стоиме на ставот дека Бугарија мора да имплементира делот пресудите на судот за човекови права од Страсбург, кој што значат здружување, право на здружување, основни човекови права на македонците во Бугарија. Тие се некои работи кои што ние сме ги напишале во програмата, сме ги кажале пред две години полни и стоиме зад нив во целост затоа што ние имаме конзистентен став од почеток до крајот. Јас ќе ми извините, не сум ја гледал во детали дебатата минатата недела, но ова се позициите на ВМРО-ДПМНЕ исти од денот од предпотпишување на францускиот предлог па се до денеска. Нема никаква промена. Инаку околу францускиот предлог затоа што прашавте, ние и тогаш кажавме, ние имаме проблем со 1% текст во францускиот предлог. 1% текстот значи прифаќање на протоколите на меѓувладините комисии кои што се дел од договорот за така наречено добрососедство меѓу Македонија и Бугарија во преамбулата или во воведниот дел на преговарачката рамка со Европската унија. Зошто? Затоа што ќе значи создавање на две преговарачки маси. Наместо ние само со ЕУ да преговараме, ние паралелно ќе чекаме да видиме дали меѓу владиниве комисии, кај што владата номинира представници, не се научни комисии, да туку владата номинира представници, се договориле дали Гоце Делчев е бугарски јунак според Пендаровски или дали Гоце Делчев е македонски јунак. И блокадата таму ќе значи врз основа на оваа преамбула на преговарачката рамка ќе значи блокада и на преговарачката. Одговориме бидејќи навистина многу невистини се искажа. Тоа јас да ви упаѓам во говор или да ве оставам да зборувате, не знам како е. Бидете слободни.
Упаѓајте, само оставете ме 2-3 минути да одговорам на ова што го наведовте. Се ова што наведовте значи повторно преговарање со Бугарија и повторно преговарање на преговарачката рамка. Значи поништување на сегашната преговарачка рамка. Се ова што го кажавте и сами сте свесни колку е нереално и дека е чиста импровизација, но исто така признавате дека се ова што го кажувате е невозможно без уставни измени. Ние во Уставот сме ставиле во два наврати, во две промени во минатото, а една од нив била и услов за нашето членство во Обединетите нации, дека нема да се мешаме во внатрешните работи на нашите соседи. Тоа пишува во Уставот, тоа не сум го смислил јас, кога е напишано сум имал 15 години. Вие сега велите дека повторно наместо да преговараме, нели велите две маси ке имало преговарачки. Ама ова се што го предлагате. Наместо да преговараме со Брисел и со ЕУ, ние всушност ќе преговараме само со Бугарија. Да ја натираме Бугарија да направи нешто што 30 години не го направила, а механизмот е преку Советот на Европа за Страсбург и треба да ги спроведе. Меѓутоа преку Советот на Европа тој механизам не можеме ние преку ЕУ кога не сме членка да значи да си наметнуваме невозможни услови самите на себе. Одложеното дејство е нешто што ние го дискутиравме на почетокот на процесот. Меѓутоа сите беше оценето за жал како еден несериозен предлог бидејќи би значело нешто во идно време неопределено без да биде јасно без да бидат јасно договорени чекорите до тогаш. А ние секако ќе имаме можност да разговараме бидејќи ова што го кажувате се вклучувајќи дел од вашата програма е невозможно да се спроведе без отварање на уставот. И сега сите прашања и реципроцитет и одложено дејство и Страсбург подразбираат крупни и долготрајни преговори со Бугарија кои што во меѓувреме сите наши соседи ќе ги однесат пред вратите на Европската унија. Околу македонскиот јазик, тоа е веќе исполнето и би сакал за јавноста, но и за ВМРО да помане. Имавме, да не заборавиме, дека имавме говор на председателката фон дер Лајн во нашиот парламент кај што го потврдува македонскиот јазик. Договор Фронтекс што го подпишавме на македонски јазик, одобрен од сите 27 држави, вклучувајќи и Бугарија, да пишува македонски јазик. Во преговарачката рамка македонски јазик, германскиот Бундестаг носи резолуција за поддршка на македонскиот јазик и идентитет. Американскиот Сенат, кој уште треба да ни потврди дека ние сме тоа што сме и тоа што сакаме да бидеме? Преводот на македонски јазик оди во Брисел додека работиме на скринлинзите. Така што мислам дека историската комисија е составена исклучиво од историчари, номинирани од двете држави по 7 од секоја држава, сите се историчари, сите до еден. И ВМРО ДПМН имаше представник таму до локалните избори кога го да номинира. Тоа е најлошото што може да го каже да Бојан. Не сме научници да бидат номинирани од научник што вие му верувате. Номинирани од МНР. Не може да ги смените, може да ги смените на историја, може да ги смените ако формирате влада. А ќе ви дадам можност за одговор, мораме на реклами. Бојан Маричич и Стефан Андоновски во студиото. Андоновски, кратка реплика и одиме веќе на следното прашање, бидејќи очигледно многу сегменти од овој прв дел ќе мора да ги оставиме директно за во кампања. Да, еве, затоа што соговорникот има и европски студии за кои што ветуваат и во програмата ќе воведеле нови европски студии, ама не ги вовеле. Би требало да се знае дека барањето за прифаќање на Европската конвенција за човекови права во Бугарија не е барање само на Советот на Европа, туку и барање на Европската унија, која што ја стави рамката Европската конвенција за човекови права во рамки на својот конгломерат на заштита на човековите права. Така што нашето барање не е непримерно, туку е барање кое што директно се однесува на нешто што и Бугарија како член на Совет на Европа треба да си го исполни, а воедно е право на граѓаните кое што произлегува и од правото на Европската унија. Исто така околу македонскиот јазик, мене ми е жал што не се отиде во заштита на македонскиот јазик на вистински начин, затоа што гледаме дека во нашето поглавје или во нашата преговарачка рамка не се спомнува македонскиот јазик. Како знаете како? Бугарија нема проблем со денешната верзија на македонскиот јазик, иако никаде тоа нема да го каже. Никаде нема да каже дека го признава и прифаќа македонскиот јазик. Оно што требаше да се издејствува, ако веќе се прифаќа ваква преговарачка рамка, требаше да се прифати рамка во која што ќе се каже дека целото АКИ ќе биде преведено на македонски јазик. Тоа го рамката не го пишува. Тоа го пишува рамката го пишува. Додека другите држави, како што е Албанија, го пишува го потврдува. Додека другите држави, како што е Албанија, го имаат во својата преговарачка рамка специјално поглавје во кое што е спомнат и
албанскиот јазик, Македонија тоа го нема. Јас како го нема? Законодавството ќе биде преведено на македонски јазик, е напишано во преговарачка рамка. Да, да, во преговарачка. Мене ме интересира нешто околу гаранциите. Кој би ги дал? Семенуваат лидери, семенуваат пратенички групи, семенуваат состави. Ние знаеме какви се декларации имало, да вие ја познавате проблематиката и се сеќавате. Не сакам да кажам дека она што се случи со Преспа или со сите работи на кои што беше принудена Македонија е добро. Меѓутоа, ако се во контекст на гаранцијата, па ја знаете Лисабонската декларација и незиниот текст? Оне се спомнуваше воопшто да го нема зборот Македонија во името на државата. Не ми е тоа поентата. Поентата ми е од која инстанца би требало да бидат и да произлезат тие гаранции, за да можеме сите да веруваме. Кој да ни потврди дека сме македонци? Начнавте многу важна тема. Мене никој не треба ми потврди, ама вие бевте тие кои што го сменија Ману во Северна Македонија, како се вика, Северна Македонска академија на науки и уметности. Тоа им барате, на Ману сега постојано тоа им барате да се прекрста. Бојан, немојте да му македонска филхармонија преименувавте во филхармонија на Северна. Немојте, национална опера и балет се вика денеска наместо македонска опера и балет. Тоа јас не го промени, вие го променивте. Ето ве молам да не почнуваме, да не ја почнуваме таа дебата. Друго беше поентата. Друго беше поентата. Но ако ви веруваме вас, а не ви веруваме, би ви верувал дека нема во смени. Ама вие кажавте дека придавката македонски ќе остане после Преспа, па не остана. И денеска сите ги менуваат институциите, прво што им текна да ги менуваат македонски народен театар, македонска филхармонија, македонска опера и балет, македонска академија на науки и уметности во Северна. Тоа не е моја работа, тоа е ваша работа. За жал, прашавте важно прашање околу гаранциите. Поентата е дека ние овде во Македонија доаѓале политичари и политичари. Од највисок до најнизок ранг. Ветувале се и се што. И за време на преспанскиот договор, и пред тоа и после тоа. Ние овој пат бараме гаранции од институции. Затоа што треба да застанат институции во гарантирање на македонскиот многовековен идентитет и јазик. Тоа ќе значи дека на Бугарија нема да биде дозволено во постапката на преговори со Европската унија да излезе и да бара дека македонскиот јазик потекнува исклучиво од 1944-45, дека македонскиот народ потекнува од коминтерната, дека пред 44-та. Не сме биле македонци, дека сме биле бугари и така натаму. Тоа треба да бидат институционални гаранции. Затоа што сте во право, политичари од рангот на Федерика Могерини порано, кој што тука имаа ветувања, денеска повеќе не се занимаваат со политика. И тоа е во ред. Па добри фон дер Лајн ќе се отиде, потребни се институционални гаранции, затоа и повекуваме. Сосема кратко, Маричич, и сакам да отидеме на другата. Фон дер Лајн тоа го потврди. Вие се трчавте, се сликате со неа, нарекувавте тука фашист, го палевте францускиот предлог пене. Јас сакам само едно да кажам заради еве младите генерации, старите генерации, минатото и сега. Немојте сами да се го доведувате под прашање македонскиот јазик. Ние веќе тоа го завршивме, успеавме македонскиот јазик да е во преговарачка рамка и никој не смее да го чепне. Ние ставивме во декларација во собранието дека ако некој го отвори прашањето за македонскиот јазик, било која влада ќе ги напушти преговорите. И од тоа не одстапува. Вие гласавте за декларација, кај името не го менувате, па го сменивте. Сами да не си отвараме теми. Вие за што сте гласале, ништо не значи. Вие за ништо не сте гласале. Сме гласале. Ниту едно решение, за ништо не сте гласале. И тоа е проблемот, затоа луѓето не ви веруваат дека ќе направите нешто. Ние предложивме декларацијата во собрание за заштита на македонскиот идентитет и јазик. Се сеќавате пошто и вашата партија гласаше. Имаме проблем со тоа. Тоа се обидувам да ви кажам дека не само што немаме проблем, сме го обезбедиле тоа. Треба да се фокусира, ова е завршена работа. Дајте на другите работи се фокусираме и да одиме напред. Тоа луѓето го сакаат од нас. Бака, дајте сакам, тој консензус. Сакам да нешто да ве прашам. Вие сте и двајцата секретари за меѓународни односи со во вашите партии, веројатно после изборите, бидејќи ќе биде секогаш се нотираат брзите измени во 5 до 12 на изборните закони, се нотираат во извештаите на ОПСЕ ОДХР и претпоставувам дека некој од вашите меѓународни партнери ќе ве праша како на толку прашања кои што не се спроведени, реформи во судство и дузина други, вклучително еве и цела стратегија финансирана од Европската унија за реорганизација на органите за државна управа, исто така не е спроведена заради немање на двотретинско мнозинство. Како за ништо што е клучно, битно, бидејќи на сите вие правда ред првиот спор, не сте успеале да обезбедите консензус, а денеска
Никола Мицески, ВМРО ДПМН, Мартин Костовски, СДСМ, Арбер Адеми, ДУИ, најдоа време, простор, начин да седнат, да се договорат и да го изменат изборниот закон за најбитната работа. Да може од председателските кандидати да си ги позајмите бројчињата и со исти бројчиња да одите на парламентарни избори. Нели е премногу неодговорно тоа, а со сета жестина на аргументи, со сиот жар кој што предходно го покажав. Ке ми дозволите вам, двајцата, предпоставувам дека ќе ви црвениат образите после мај, освен на средбите со вашите колеги. Освен на екскурзија која што СДСМ ја направи во 2020 година, направи промена на изборниот законник без консензус со ниту една политичка партија, еден ден пред да почнат изборите, околу финансирањето. 2018 е сменет последниот изборниот закон, е сменет после средба... Ама ја заборавате сега средбата Заев Мицковски, на која што го на барање на Мицковски се воведени сит конкретно. Финансирање на политички партии, финансирање на медиумска кампања од државни пари. Воведено на барање на Мицковски како компензација за барањето на Заев да се го реши кредитот од комерцијална банка предходно што го земал Бранко Црвенковски. Сега да бидеме коректни. И ова тоа беше едно од забелешките, ќе ја завршите. И тоа беше едно од забелешките на Опце, и тоа ви беше едно од барањата да го смените, и тоа не го направивте. И вие денеска седнувате, се договарате за минорни работи. Сакам да дозволите да завршам. Повелете. Сакав да кажам дека освен таа екскурзија во 2020 година која СДСМ сам го промени изборниот законник со уредба со законска сила на влада, еден ден пред кампања беше корона, во сите други изменени изборниот законник, и тоа е добра пракса, била и во времето на ВМРО ДПМН, е и сега пракса, да изборниот законник се менува со консензус. Таква е и оваа измена. Ако ме прашате лично, мислам дека измените требаше да се направат точно на 6 месеци пред изборите, и затоа овие две промени кои што се случија после тоа сигурно ќе бидат нотирани во извештајот на ОПСЕ од ИХР. И оваа мала измена која што се случи денеска и претходната измена пред две недели која што се случи ќе бидат сигурно нотирани. Но ние повикавме да влеземе во собрание и да разговараме за работите за кои што можеме да се согласиме. Министерот за правда, господинот Лога, отвори цела реформска група за изборни промена на изборниот законник на 9 месеци пред избори со резултати кои што стасаа на во јавност, и тоа не целосно во јавност, на 6 месеци пред избори, кој што значи многу длабока уставна реформа, изборна реформа. И ние тогаш понудивме, ако разговараме за тие прашања, да разговараме и за една изборна единица и за гласање на диаспората и така натака. Така што мислам дека ќе бидат нотирани секако, може би требало да се направат 6 месеци, но добро е што се прават со консензус, тоа ми беше поентот. Дури кога не чит. Само да па не мислам дека се проблематично. Она што е, гледате, дека се ова минорни измени, без разлика што пречат се после сите рокови, иритираат се согласува. Меѓутоа, иритираат. Мене ми е драго што во последните 7 години изборите не се тема како претходно во смисла на нивната фер и демократичност и нивното спроведување. Драго ми е што станавме една сериозна демократија во која што главната тема за изборите е кој бил кое бројче, и така натаму, сите имаат дорба во тој процес, имаме техничка влада што ги спроведува, имаме председател на ДИК од опозицијата, така што се согласувам дека она што е многу побитно, Буби, се две работи. По изборите треба да се разгледаат тие две работи. Прво, сите оние барања што ги има и ке ги има по овие избори ОПСЕ од ИХР, треба да се вградат, и второ, конечно, треба да се отвори темата за изборен модел и да се дискутира. Имавме идеи, се сеќава Стефан, и за промени некои модели, меѓутоа треба да се разговара. Со нашата дебата вечерва и со двете тематски целини да стигнеме и до она што е тема судството. Едно од клучните прашања е реформа на судскиот совет. Моделите кои што ги предлагате се различни, но она што ги обединува е повторно прашањето на консензус и повторно фактот, например, дека министерот за правда не можел да биде и досега исклучен од
судскиот совет заради тоа што била потребна измена на уставот, па не можело да се стигне до консензус, па наместо тоа сме отишле на некаква измена на закон дека тоа еве нема да оди, нема и да не оди. Не, добро, не оди веќе и не оди на седница, меѓутоа очигледно тоа не е доволно. Значи има дузина прашања. Тоа се два сегмента. Ајде прво овој сегмент да го разрешиме, бидејќи тоа пак не води до потребниот консензус, а би сакал да го поврзам, ако не дојдете некако до тој консензус, тогаш нема да дојдете и до она втората точка, која и двете партии ја имате во вашите програми, а тоа е во калкулациите за инвестиции, програми и така натаму, вкалкулирано и дел од она што е пакет на Европската Унија, план за раст на Западниот Балкан. Е, прво, значи, тоа, ние... така тргнавме првонивните ставови по ваше. Прво, треба сите да сме свесни, и како политички актери, а затоа го фаворизирам преговарачкиот процес, не за да се расправаме ја и Стефан дали сме почнале преговори или не, бидејќи сме почнале. Добро, туку... малку го ги напиравте се. Туку заради тоа, што тој процес, да објасниме на јавноста, дека тој процес поставува едни шини во кои што неминовно мора да се случат некои промени. Ние имаме од оценската мисија на ЕУ 40 препораки кои што се суштински препораки како да се смени судскиот совет. И ние ги прифаќаме во целост. Тоа подразбира. Ја знам сега ќе рече Стефан све да се распушти. Ја знам дека може би ВМРО да помене сака се да се распушти, па власта да ги контролира целосно судовите, како што беше во нивно време, но нема тоа да биде единствено решение. Мислам дека е многу побитно, покрај тоа што е, они викаат све да се да се распушти, да не дојде на тоа место луѓе како Михајло Маневски или некои луѓе кои што знаеме дека докажано направиле штета на правосудниот систем. Туку, да направиме систем во кој што ке се бира и судскиот совет и советот на обвинители по принципот на ДКСК, и по принципот на антидискриминацијската комисија, значи во еден јавен процес, со јавни интервјуа во собранието, пренесувани во живо, со учество на граѓанскиот сектор, за да на крајот дојдеме до еден состав кој што сите ќе имаат доверба. И сметам дека е тоа еден добар модел и сме го покажале дека можеме и со ДКСК, и со ОТА, и со други примери, и со антидискриминација. Но, затоа мислам дека е многу поважно квалитетот на работата, контролата, одговорноста на секој член на судскиот совет да се зголеми, заедно со независноста, со буџетот и со се она што носи одговорноста. Ако тоа не го направиме, ако нема зајакната одговорност и кај судиите и кај судскиот совет, џабе не се. Се друго ќе биде некоја инстант брза правда која што на крај секогаш завршува со во својата спротивност. Стефан, вашиот концепт е друг, распуштање и така натаму, меѓутоа поентата ми е за било што да се случи, особено во областта на правосудството, потребен е консензус, потребни се тие фамозни 80. Па, нашиот став за распуштање на постојниот состав на судскиот совет и на советот на јавни обвинители произлегува од фактот дека една од предводниците на тој судски совет е дел од една партиска комисија каде што и Бојан има членувано, тоа е партиската комисија на СДСМ за правни работи. И начинот на нивниот избор и промоција и на суди и на јавни обвинители видовме како е, кој е подобен, оди во Уставен суд, како го спојата Кацарска, затоа што може нивните новинари да предвидуваат судски одлуки, таа кога го ослободуваше Заев, кога ги осудуваше останатите, точно ги знае по име и презиме и кривичните дела и годините кои што овие луѓе ќе бидат осудени. И тоа сакаме да го превенираме. Сакаме да превенираме да држат некој следен Јовевски во фиока во собрание, се додека тој им испорачува квалитетни за нив или подобни за нив политички јавновинителски одлуки. И нема да се сложам дека целосната промена на составот и изборот по нови критериуми, кои што ќе значат објективност, мерливост на нивната програма, индикатори по кои што ќе се мери нивната успешност, по секоја цена треба да значи уставна промена. Затоа што составот или критериумите за избор на истакнат правник може да се регулираат и со закон. И тоа регулирање со закон. Начинот на избор на судскиот совет е во уставот. Тоа регулирање со закон на критериумите за избор ќе значи законска промена, а не уставна промена. Уставната промена би значала ова бришење на учеството на министерот за правда и така натаму. Ако ги земеме предвид препораките на оценската мисија, голем дел од препораките се тие се
во три сегменти. Препореки кои што може да ги заврши судскиот совет сам, законски измени и уставни измени. И сега ако бидеме реални, голем дел и од тие законски измени се всушност не се ништо што го измисли оценската мисија, туку се законски обврски кои тие или ги заборавија, или пак дел ги заборавија, а дел ги предложија и ги има напишено во стратегијата 2024 за реформи на правосудскиот систем, а вие ги блокиравте. От тука ми е мене прешањето. Ако, како да се вратиме на тој клучен збор консензус, бидејќи без него нема ништо во нито еден не сегмент. Само по ова прашање. Во нито еден сегмент нема. Има прашање нема по кој што помине, мораме... А на вас нема да ви помине... ќе остане онаа фамозна стратегија за реформа на администрацијата, заборавена, иако е финансирана од дел. Но вас тешко дека ќе ви помине без компромис и без промена на зороду. Знаете, не можете да воведете нови министерства. А воведувањето на нови министерства ви е врзано со дузина други генерални политики кои што сте ги испланирали во програма. Се согласувам и затоа ќе видите во програмата стои, особено во делот на политички систем, дека постојано ќе бараме национален консензус. Затоа што мора да помине времето во кое што национален консензус се бара по ходници со лисици врзани пратеници за да гласаат за определено прашање. Туку треба да се бара национален консензус пред да влезат реформите во собрание, да заедно стигнеме до определени реформи. Ми точно ќе се согласам, има определени прашања на кои што сме успеале да најдеме консензус и поминали и биле добри. Ќе спомнам на пример националната развојна стратегија, пратеници од ВМРО ДПМНЕ, невладен сектор, квалитетни кадри учествувале. Иако на крај можеби финалниот документ мене лично не ми се допаѓа затоа што мислам дека е список на желби кои што тешко може да се остварат без конкретен акциски план, но е добро се седнало, се напишала платформа за која што сите застанале. Но потрагата треба да биде искрена по тој национален консензус. Ако вие влезете во избори и кажувате ние сме европејци, а они се проруси и вадите слики од 2017 година кај некој се фотографирал, тоа не е искрена потрага по национален консенсус. Не, јас сакам овие дебати да имаат сосема поинаков тек. Сосема поинаков тек. После изборите да се седне и да се разговара за клучни прашања за кои што јас би почнал со помали прашања, за кои што можеме сигурно се договориме. Би почнал со прашањето на дигитализацијата. Би почнал помали во смисла политички не толку експлоатиран, иначе многу крупни и многу важни за граѓаните. Реформа на јавната администрација, професионализација, мерит систем и така натаму. Не можам да не спомнам. Во нивната програма од 2020 година вели ќе намалиме администрацијата за 20% до крајот на 2024. Пред избори 2 месеца отвараат 2700 нови работни позиции. 2700 нови работни позиции на месец дена пред избори. Сега денеска слушам за итни и неодложни работи отвараат нови 300 позиции од кои што некои се зајавни набавки, шалтерски работници и така натаму ќе ги прогласат за итни и неодложни, ќе сакаат договори за дело да договори за дело да подпишуваат. Така што барањето национален консензус ми е поентата и сега ќе завршам. Е искрена потрага по заеднички ставови на клучните прашања, затоа што имаме заеднички проблеми во оваа држава. Но тоа треба да се прави искрено, чесно и да се направи пред да завршите работата, пред да сгрешите работата. Не може да прифатите француски предлог кој што пред 2 дена сте го одбиле и сега одеднаш да речете е сега барам национален консензус, затоа што јас веќе го прифатив. Маричич, па реклами и одиме се заврши. Клучната работа. Разлика, гледам неколку пати го споменува Стефани, бидејќи многу дезинформации беа пласирани, мора да објасним. Клучната разлика меѓу одбивањето на првата верзија на тој предлог и втората верзија која прифативме е токму почетокот на преговорите и процесот на скрининг. Значи да не биде самиот почеток условен од уставните измени, туку да се даде шанса тој процес да започне, да отиде во некоја точка, во некоја фаза и од друга страна Бугарија да има гаранција дека тој процес нема бескрајно да трае, како што се обидува ВМРО ДПМНЕ да го направи. Тоа е суштинската разлика меѓу двата предлога. Второ, се согласувам дека треба да се бара консензус. Јас, еве, малку повеќе од 2 години сум на оваа позиција. Од првиот ден инсистирам сите клучни документи кои што ги изготвува секретарот за европски прашања да одат на Националниот совет за европски интеграции. Дури сум разговарал со председателот на Националниот совет Александар Николовски да направиме измени или да донесеме закон за преговори во кој што Националниот совет ќе има една силна улога во дискусијата и влијание врз преговарачките позиции. Значи, на парламентот и опозицијата да добие улога во целиот процес, за да владата има посилни позиции, затоа што ние и во тој дух ги испратив и ги дискутиравме и ги усвоивме со консензус патоказите за владење на право и за реформи во јавната администрација во собранието. Професорката Силјановска,
која што е ете втор пат кандидатка. Затоа ја прашав бидејќи тие ќе бидат дел од условите, бидејќи да овие пари од планот за ЕУ за запален Балкан се врзани со реформи. Нема откажување од таа европска иднина и затоа ние мора да седнеме за некои работи да се договориме. Доколку не сакаме, навистина да има основа таа теза која за ЕУ и кој не е, зашто не е само за зборови, треба на дело да покажеме. И конечно, еве еден предлог, вели Стефан, со помали работи да почнеме. Ајде заедно да го донесеме сега законот за рестриктивни мерки. Да покажеме желба за борба против корупцијата, да го изгласаме. Ни треба... И ние, и ВМРО ДПМНЕ, на ново дебат. И да покажеме дека има воља за зајакнување на процесот. Еве, дали да покажеме дека има воља за зајакнување на процесот? На борба против корупција. Пауза за реклами и влегуваме во завршница. Имаме време во кампања да разговараме детално и различни сегменти и на по-конкретен начин. Би завршил со прашањето, имате по околу минути и пол и 20-та. Многу андоновски црвени линии се испишани, испорачени и од делот останатите партии, особено партиите во кои што двете партии ќе го барате коалицијскиот потенцијал, којто е најмал заеднички содржател што ќе мора да се најде или кои ќе бидат, кои ќе треба да заборави или да пречкрта некои црвени линии, бидејќи ако Мицкоски, например, вели без укинување на Бадентер, без согласност за новиот состав, за рекомпозиција на владата, на идната влада, согласно новите министерства и вашите нови политики, нема состав на влада. Одговорот на другите партии е пред се и прво отворање на уставот за продолжување на преговорите со ЕУ. Па секако мислам дека одговорот на вашето прашање најточно ќе биде даден на 8 мај вечерта, негде околу 22:30 часот. И тука ќе се знае кој за што ќе смее или нема да смее да преговара или кој каде ќе може да дискутира. Она што може би е новитет кој што го правиме во оваа програма е тоа што освен еден сериозен пакет на економски мерки кои што беа дискутирани во вашата емисија, имаме и многу сериозен пакет на мерки кои што значат реформа на политичкиот систем и на правосудниот систем во државата, зашто порано ние сме дискутирале по формирањето на владата и сме ги правеле тие работи по формирањето на владата. Сега влегуваме во избори со јасно исцртани дефиниции на тоа каде сакаме да ги гледаме реформите на следните избори. Да, но, извинете што ви прекинувам, но веројатно сте свесни кога ќе напишете дека ние ќе предложиме парламент од намалување на пратениците од 120 на 90, како единична уставна измена, бидејќи сте свесни дека веројатно кога се отвара уставот има многу барања, дека и како единична, иако сите се залагаат за тоа, нема да помине. Туку на маса ќе се истура тука на средина сите можни барања. Токму таа промена кој што ја спомнавте, може би цела емисија може да ни земе да дискутираме што е правилно или не, секако ќе бара глас од сите. Таа со 80 пратеници не треба помене. Таа треба помене со 120 пратеници. Ако не се сложени сите во таква, за таква единична уставна промена, тогаш не треба да се оди во таква уставна промена. Но ние овој пат застануваме многу цврсто со нашите ставови за кои што ќе бараме довербата од граѓаните. И ќе бараме довербата и за овие прашања. Ние тие прашања ќе ги потегнеме, секако во насока на тоа што го зборувавме и претходно во барање на национален консензус за овие прашања. Не гледам дека некој би бил против во државава да имаме поефикасно и по ефективно собрание кое што ќе ги чини граѓаните. Не, апсолутно, ми беше само како повод, како и на СО само во 2020 зборувала за укинување например, на патните трошоци на пратениците. Замислете дека патните трошоци ќе се намалат за полни 30-40% со вакво намалување на омилена тема, вакво намалување на собранието. Сакам да кажам дека за сите прашања кои што ќе значат големи тектонски промени, ние секако ќе бараме да зад тие промени застанат и другите политички партии, но ги истртуваме сега пред изборите, да граѓаните точно знаат зашто ВМРО ДПМНЕ се залага на овие избори. Маричич, НЗС или кој прв ќе заборави на црвените линии? Или ќе пречкрта некој? Што еден најголем дел од овие предлози на ВМРО ДПМНЕ се крајно нереални, неостварливи и ќе останат само слово на хартија, затоа што ако знаете дека еве намалувате број на претеници, зголемувате број на министерства, тоа е се прашање кој е балансот. Нас ни е клучно дека веќе имаме патеката
кон Европската Унија, и имаме веќе сериозни мерки кои што мора да се направат и во јавната администрација, и во владење на правото. Нам ни треба вистински консензус за тоа. Дајте да видиме кои се тие институции што се ефикасни, кои се јавните предпријатија што се ефикасни, кои се тие што не се, на кој начин да ги трансформираме во поуспешни, на кој начин граѓаните да имаат поголем увид во тоа, на кој начин да дојдеме до точка во која што ќе има 45% повеќе плата за оние кои што работат во преговарачкиот процес во ЕУ, добрите кадри во јавната администрација ќе бидат мотивирани, а оние кои што не им е место во јавната администрација ќе одбараат работа во јавниот сектор, во приватниот сектор. Значи, мора една серија на прашања да ги решиме, која што не се сведува само на да имаме 90 пратеници и 120. На крај крајва, нашето собрание не беше блокирано заради бројката на пратеници, туку беше блокирано заради политичката стратегија на активна блокада на собранието од страна на опозицијата. Ви благодарам вечерва што бевте мој гости. Вам почитувани ви благодарам за вниманието. Утре во Вин-Вин, идентично како што минатата недела, анализиравме дел од економските ветувања на ВМРО-ДПМН. Утре на Вин-Вин гостин Фатмир Битичи за економските и ветувањата во делот социјалната и другите сфери во програмата на СДСМ. Бидете на телефон.